Социјалното предприемништво во западните економии има удел од 10% во домашниот бруто производ. Во Македонија е во фаза на почеток, но со забележителен интерес пред се кај граѓанските организации. На ниво на Европска унија, социјалната економија навистина е развиена. Дури 10% од бруто домашниот производ во ЕУ доаѓа од социјалните предпријатија. При отварањето на нови субјекти, секоја четврто предпријатие е социјално. Истражувањата таму покажуваат дека тие беа и прилично инертни на финансиските кризи, затоа што и нивните чинители, и нивните корисници, и клиентите, и вработените во социјалните предпријатија разбираат дека тие прават поголемо добро за заедницата, дека профитот не си го делат помеѓу оние кои што го основале предпријатието, туку го враќаат и на тој начин создадоа една голема лојалност во заедниците. Приказната во Македонија се повеќе се развива, се повеќе субјекти се заинтересирани да отворат или пак имаат осмислена идеја за социјално предпријатие. Таа приказна е многу сврзана со граѓанскиот сектор, затоа што Сдруженијата на граѓани и фондации во суштина ги имаат сите карактеристики на социјалните предпријатија. Имаат управување кое што е демократско, не можат профитот да си го поделат, а работат со одредена социјална мисија. Она што на ним им фали е поддршка. Затоа е многу важно да се ангажираат во цела оваа приказна и другите чинители. Потребна е поддршка од институциите на централно и на локално ниво, потребна е поддршка и од класичниот бизнес, затоа што и како на многу едноставен начин може да го помогнат социјалната економија во земјата. Познатиот готвач Джейми Оливер развива социјално предприемништво во своите ресторани и представува пример за светските успешни практики. Джейми Оливер има ресторан кој што всушност вработува млади маргинализирани кои што никогаш дотогаш не биле во класичен едукативен систем, кои што немале никаква друга обука и никогаш претходно не биле вработени. Младинци од 16 до 26 години добиваат обука за да станат мастер готвачи, шефови или како што се нарекуваат таму, и тие на тој начин градат нова кариера и се реинтегрираат во општеството, затоа што буквално целиот нивен живот добива нова смисла. Во Тетово има неколку иницијативи кои треба да се спроведат. Примерот на Сонце е прилично интересен. Тие всушност сакаат да отворат сервис што ќе дава услуги од типот на хемиско чистење, перење, меѓутоа ќе вработуваат маргинализирани ромки. На тој начин тие им прават работна интеграција, а во исто време и ги кршат и кон крајните клиенти одредени предрасуди што постојат во општеството. Представници на граѓански здруженија, државни институции на централно и на локално ниво и други организации имаа можност да присуствуваат на обука за тоа што е социјално предприемништво. Денес во Тетово, обуката ја одржа граѓанската организација Connect од Скопје.